Се размислува да се укине мерката за повластена електрична енергија на домашните компании кои не ги намалиле цените на основните прехранбени производи, најави министерот за економија Крешник Бектеши. Сепак тој не кажа до кога ќе им се остави простор на компаниите од прехранбениот сектор да ги намалат цените, откако веќе 6 месеци ја користат повластената цена. Рече дека се чека извештајот на пазарниот инспекторат за тоа кој не го исполнил договореното. Иако со мерката се најавуваше дека голем дел од производите како што се лебот, маслото за јадење, месото и друго, треба да имаат намалување на цените. Тоа во голем дел не се случи, туку напротив, некои од нив дури и ги сколемија цените. Во случај ако нема дополнително намалување, секако дека ние ќе се воведеме во таква ситуација, затоа треба да се укине како подршка од страна на владата, заради тоа што целта на таа подршка која ја даде владата по барање на стопанските комори беше да се влие во делот на малување на цените на основните прехранбени производи. И покрез големеното производство на струја, кризната состојба и натаму ќе трае, вели првиот човек на ЕСМ Васко Ковачевски. Тој истакна дека поради ниските температури, особено последниот период, има зголемена побарувачка на струја, особено од Иван Хоум, а зголемена побарувачка имало и од други субјекти со кои што имаат склучено договор. Кризата не се рачуна само кој ден колку електрична енергија ќе произведеме, неокризната состојба со енергија и со електрична енергија на кризна состојба и другата кризна состојба со топлинска енергија ќе трае се додека е на важност одлуката која е донесена од страна на собранието на Република Северна Македонија. Ние се трудиме во овој период со нашиот ангажман да ги задоволиме сите потреби пред се на граѓаните, да ги намалиме купувањето, односно увозот на електрична енергија на минимална основа. На денешната пресконференција на Ковачевски и Бектеши беше соопштено дека во првите месеци од годинава производството на електрична енергија е зголемено за 40% во однос на истиот период предходната година. Дополнително беше речено и дека со зголемување на домашното производство ќе нема потреба од увоз и со тоа нема да има покачување на цената на струјата.